По четврти пат, Обштина Штип ги додели потврдите на учесниците за успешно спроведување на проектот Обштинско корисна работа. Во склоп на проектот беа ангажирани 13 лица, кои во период од 6 месеци ги посетуваа оние граѓани во Штип, кои имаа потреба од здравствена помош и сервисни услуги. Услугите од страната на работно ангажираните лица ги добија околу 1800 крајни корисници, и тоа стари изнемоштени лица, деца со посебни потреби, лица со посебни потреби, новороденче, леунки, мали деца, училишни деца и така натаму. За прв пат преку се воведе и веб-палатката Моја општина, каде што граѓаните можеа да го искажат својот став за соодветно дефинирање на приоритетните услуги од социјалната сфера, преку кој се дизајнираше предлог проектот за програмата Обштинско корисна работа. За прв пат оваа година беше ангажиран ромски здравствен работник и физиотерапевт, кој им беше од голема корис на лицата со посебни потреби и старите изнемоштени лица. Мојата улога како ромски здравствен медиатор беше да им помагам на луѓето од ромската популација, помагање при ваѓањето на документи, носење до институции, на малите деца носење за картончиња за вакцинации и така натаму. Месечно опфативме околу 300 лица. Како дел од проектот Обштинска корисна работа, во тек е обуката за неговател на стари изнемоштени лица. Обуката се спроведува втора година поред и лицето кое ќе биде избрано ќе се стекне со меѓународен сертификат за неговател. Па година програмата ја спроведува верифицирана институција, тоа е Поли проект, каде што кандидатите ќе се стекнат со меѓународен сертификат кој што понатаму ќе им помогне да бидат поконкурентни на пазарот на трудот. Општината во соработка со UNDP веќе четврта година го спроведува овој проект, кој најде на огромен интерес од страна на барателите на услуги и оние кои се пријавуваат. Лицата кои беа дел од општинско корисна работа беа ангажирани 20 часа неделно и истите добиваа надоместок од 6200 денари.